Учениците, согласно концепцијата за матура, имаја рок до 31 декември уредно, редовно во своите училишта да се пријават дали ќе полагаат државна матура или училишна матура и завршен, или завршен испит. Сите ученици кои се чувствуваат способни да ја положат оваа државна матура се пријавија во голем број. Ние имаме повратни информации дека околу 14-15 илјади матуранти, тоа е вообичаено за секоја учебна година, веќе редовно и регуларно си се пријавија за полагање на државна матура, согласно она што беше најавено дека ќе се полага и согласно концепцијата и правилникот за полагање на државна матура. Матурата кај нас почнува на 29 мај. Тоа е летниот период. Матурантите учат до 20 мај и од 29 мај и јуни месец ќе се спроведуваат полагањата, екстерните испити од државната матура.